Кривична пријава за сопственик на угостителски објект во Делчево. Се запалил, а внатре имало 30 гости. Надворешната канцеларија за криминалистички работи Делчево поднесе кривична пријава против правно лице од Делчево, ИНД, 35 години, од Делчево, сопственик и раководител на правното лице, поради постоење основи на сомнение за сторено кривично дело предизвикување општа опасност. Пријавените не ги почитувале законските одредби за изградба на објект, предвидени во член 68 и член 70 од Законот за заштита и спасување, односно не обезбедиле проект за објектот, одобрение за градење од надлежниот државен орган и согласност на елаборатот за заштита од пожар и експлозивни материи и извршувале дејност без соодветна документација и без да биде евидентиран објектот во Агенцијата за катастар на недвижности. На 1 јануари 2026 настанал пожар во објектот, во кој во моментот имало сместено околу 30 гости, со што ги довел во опасност животот и телото на гостите во сместувачкиот капацитет.